Теми од областта на биомедицината, биологијата, медицината, фармацијата, денталната медицина и други беа дел од првиот интернационален симпозиум кој го организираше Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев. Целта на овој симпозиум е на некој начин да ја доближиме науката до студентите, тоа е примарната цел на овој симпозиум, а секундарната цел на некој начин е да ја представиме науката од Универзитетот Гоце Делчев и сродните науки од партнерските институции во Македонија. Имаме теми од областта на синтеза на нови соединенија. Интересно ќе биде синтезата на соединенијата кои што се деривати од коензим Q, кои што во суштина донесоа револуција во едно подраче за кое што се има добиено Нобелова награда. Сега има факти дека целото тоа подраче може и целиот тој механизам за кој што е добиена Нобеловата награда за тој митохондријален електронски трансфер може да се одвива и во друга насока. Тоа е нешто што е апсолутно жешка тема во последните неколку години и имаме и теми од областта на денталната медицина. Покрај професорите и научниците, теми на овој симпозиум презентираа и студентите преку постер презентации, а најдобрите од нив ќе добијат и соодветни награди за учеството. Тие што ги гледам денеска и тие што ги знам што имаат поднесено абстракти, најчесто се темите од областта на биомедицината, на фармацијата и на денталната медицина. На симпозиумот кој што се одржа во мултимедијалниот центар на Угада имаше 12 предавачи од кои 4 беа надвор од Македонија. Кај студентите имаше огромна заинтересираност, а сите учесници ќе добијат соодветни сертификати. Според најавите на деканот на Факултетот за медицински науки, овој симпозиум има за цел да стане традиционален и секогаш ќе биде бесплатен.